Значи, очекувано ни е. Ние епидемиолозите, знаете, предвидувавме дека во февруар ќе биде највисокиот пик на појава на заболени од грип, с големен број, значи секогаш зборуваме, и очекуваме до крајот на февруари таа бројка да се зголемува, значи, последователно секоја недела, со тоа што веќе ќе почне да опаѓа во почетокот на март месец. Струмица и регионот наш го следи, значи, на ниво на Македонија трендот, значи истиот е, со тоа што во шестата недела почна да се зголемува бројот, значи со сезоната, тоа е периодот кога почна децата се вратија на училиште. Инаку секогаш тогаш очекуваме да почнат да се појават, бидејќи секој од нив бил некаде вон од Македонија или од градот Струмица, така што ако некаде се инфицирал, веќе за ден до три, колку што инкубацијата на вирусот на грип почнува да се шири и во оваа средина. Најзафатена група исто така, како што е очекувано, е групата од 15 до 64 години, значи тоа е еден голем распон, со тоа што морбидитетот е највисок во предучилишни и училишни деца, значи од 0 до 14 годишна возраст. Старите лица, т.е. постарите од 65 години, немаме некој висок морбидитет, нити па некоја висока бројка, меѓутоа ете тоа се должи, бидејќи тие па најмногу се вакцинираа против грипот. Значи, оваа група секогаш најмногу се вакцинира против грипот и затоа малку е поштедена од вирусот.